Иницијативата 5 до 12, родителите на деца со посебни потреби од денеска повторно ќе кампуваат пред Собранието на Република Македонија, каде отпратениците ќе побараат титно да расправаат за нивните проблеми. Родителите уште минатиот месец предложија законски измени до Министерството за труд и социјална политика, а сега ќе ги достават барањата и до новата влада. Како што најавија, тие очекуваат средба со Министерката за труд и социјална политика, ги повика и Министерството за здравство и за образование да ги повикаат како би нашле заеднички јазик. Русија ја предупреди коалицијата предводена од САД во борбата против ИСИС дека на нивните авиони ќе гледа како на непријатели, откако тие денеска за прв пат соборија сиријски борбен авион на армијата на Башар Аласад, кој пак е поддржуван од Владимир Путин. Русија, главниот сојузник на сирийската влада, соопшти дека ја прекинува комуникацијата со САД, која што имаше за цел да спречи воздушни инциденти. Дејвид Дејвис, британскиот секретар одговорен за Брекзит, денеска допатува во Брисел за да ги започне преговорите со Европската унија за специјалното партнерство кое сакаат британците да го издействуваат. Ова е повеќе за да не сближи, а не да не подели, изјави Дејвис пред средбата со шефот за Брекзит на ЕУ Мишел Барније. Според Барније, приоритет е да се расчистат нејаснотиите кои следеа по резултатите од референдумот Брекзит.